Почитувани гледачи, добар ден. Вие сте со најновото издание на Отворено студио на телеканал А1, во кое и денеска разговараме за можностите кои ги нудат средните училишта на југоистокот. Денеска на оваа тема разговараме со Васе Митев, педагог во Средното општинско училиште Гоце Делчев во Ландово. Добар ден, господине Митев, и добре дојдовте. Добар ден. Поздрав до гледачите на телеканал А1 од Струмица, од учениците, од колегите. Ви благодариме. Кажете ли нешто повеќе еве за почеток за вашето училиште, кои се целите, задачите и активностите на училиштето? Нашето училиште значи започнува некаде со работа под име Каме Полизов како земјоделско училиште некаде 60-те години од минатиот век. Подоцна 70-те години се формираат и гимназиски паралелки за денеска значи да стане средно општинско училиште фактички. Намената е за школување на учениците на децата од нашата општина. Пред се, значи, имаме во развојот покрај гимназија, имаме и земјоделско ветеринарна струка денеска. Значи, по најновите наставни планови и програми. Така. Колков е ве моменталниот број на ученици во вашето училиште и какво всушност образование нудите? За жал, бројот на учениците секоја година ни се намалува, да кажеме. Значи, до пред 5-6 години имаше многу повеќе ученици, меѓутоа сега и на ниво на Македонија, речиси, бројката се намалува. Па нашето училиште, фактички, како што рековме, ние сме земјоделски крај и токму целта на тоа земјоделско-ветеринарна струка на земјоделското училиште беа развивање значи, на такво образование кое што ќе биде корисно за токму за локал, значи за ова подрачје што е тука Валандово, Гевгелија, Богданци, па и Струмица. Значи пред се таа беше целта. Исто така со гимназија, значи со гимназиските паралелки се настоева да биде опфатено на општо образовното образование, значи подготовката на учениците за факултет, за понатамошното студирање, додека стручното образование значи носи диплома со која што ученикот може да оди да се вработи после тоа. Така, значи, присутни ни се тие два профила, со тоа што сега во гимназија малку имаме и тука расчленување, подоцна во прва, втора, трета година, учениците, значи, се определуваат во која подрачје ќе учат. И можам да кажам, значи, од оваа година дека има и тука некои реформи во гимназиското образование, уште во прва година ќе се определуваат учениците, значи, која подрачје и која група на предмети ќе изучуваат. Тоа може ќе го кажем и во конкурсот. Така, еве, рековте дека има насока обшта гимназија и земјоделско-ветеринарна. Што нудат овие насоки посебно вака подетелно да објасниме за гледачите? Па, реков, гимназија, значи, во гимназија имаме обштествено-хуманистичко подрачје и природно-математичко подрачје. Во секоја подрачје учениците се избираат, значи, избираат комбинација под која ќе ја учат. Комбинација А и комбинација Б. И сега реков, значи, од оваа учебна година, во прва година, учениците ќе се избираат комбинација А или Б, додека до сега беше тоа во трета година тоа го правеа. Значи, малку, бидејќи се воведува сега нова наставна програма за прва година по природните науки, затоа тоа е, мислам, воведено. И тука се, значи, рековме, подготовка за полната мощно студирање. Во земјоделско-ветеринарната струка имаме два образовни профила, и тоа лозаро-винарски техничар и техничар за фармерско производство. Значи, за обстојување на овие два профила имаме соодветни услови, значи створено, за да дојде, значи да се воведат овие два профила. Така за лозаро-винарската струка, за лозаро-винарските техничари, значи училиштето располага и со училишна економија, со површини, со лозов насад. Така, има одредени површини, каде што учениците фактички практичната настава тука ја реализираат. И, всушност, лозаро-винарски техничар, значи, се стекнува со одредени знаења и вештини, што ќе му користат понатаму, да може тоа стручно да го работи како во некое стопанство, па и дома. Значи, се учи обработка на винова лоза од садење, да кажеме, од кроење, па до берење и до на финален производ. За таа намена, значи, имаме ние една донација од пред неколку години
мини училищна винария за преработка на виното. Значи тия ученици от той профил участват в производство на алкохолни и безалкохолни пиалоци. Значи това са тия мали количини за чисто наглядно, за да знаят как е този процес. Додека в другият профил, значи техничарите за фармерско производство, за нив имаме мини училищна фарма, да кажем така, което има повече намени, така може да значи едни отдели живинарска фарма, свинерска фарма, къде що значи, ученицата па тук практично в този дел можат значи, да се успособуват от подготовка на храната за животните до отгледуване на растения, до храната, како се, значи, в училищната економия, фактически там се сее жито или шупона, там се употребува како храна во кај овој профил. Меѓу тоа сега нещо во последно време и тука капацитетите ни се преполовени и за жал, како што реков, и бројот на учениците ни е тука помал и мислам дека и во земјоделската струка некако на ниво на Македонија и секаде тоа, меѓу тоа во оваа струка е малку повеќе присут. Меѓу тоа ние сме тука земјоделски крај. Значи, ние до пред 5-6 години, да кажем 7-8 години, сме имале многу ученици од Гевгелија, од Богданци, од Мировци, па и од Дојран. Значи, дури цел автобус има идено на соученици. Во последно време, дали со реформите кога нешто се случи, и сега имаме многу малку ученици од тој дел, ни гравитират. Поединечно, да кажем, по еден ученик дали има преку сила. Значи, атрактивността на струката не е, да кажем, на високо ниво. Знаеме, меѓу тоа е доста корисна струка, што може да користи на учениците, на нивните семейства, значи да може ученик от знаењето да го примени и дома. Секој има нивичка, некој одредено земјиште. Значи се учат разни операции, кои што подоцна може да им користат. Еден пример со калемење по предметот таму лозарство. Они учат, или не знам сега точно кој предмет беше, меѓутоа имат во практичен отдел калемење. Калемат овошки, калемат значи, разни видови на овошија, лозовите насади. И може тоа после да го употребуват дома да се режат, да се калемат, да заработа некоја паричка после от кој ќе заврши. Значи, има перспектива, само треба малку време изгледа да дојде пак на атрактивността на струката. Така, еве, не само за стручната насока, дали и учениците од општата гимназија кои што учат добиваат соодветна и доволно практична настава во училиштето? Па, учениците во гимназија, значи, тука е претежно теоретска настава повеќе застапена, додека во стручното образование покрај теоретската настава, они имат и практична настава, имат професионална пракса и ферјална пракса. Тука е малку по-голема разликата. Додека во гимназија имаме повеќе теоретска настава, меѓу тоа им се дава на ученица, значи, сега има преку проектните задачи, преку проектни работи, се работи малку практично, па на одредени проблеми, одредени теми. Преку учество во проекти имат можност, значи, да се вклучат во наставни активности. Значи, нашето училище, да кажем дека овие 2-3 години дека има реализирано 3-4 проекти од Erasmus програмата во рамките на Европската унија. И тука се усека, значи, таа малку вклученост нивна. Дури и стручното образование оваа година не е вклучено, значи, во Erasmus. Така практичната обука, значи, имаше за две групи на ученици, беше реализирана во градот Сандански, Бугарија, каде ученици, значи, две недели работеа таму на усвојување на одредени практики и знаења практично што ги стекнале таму. Значи, кога сме кај гимназија, тука, значи, учениците повеќе, реков, им се дава таа подготовка за факултетите, за понатамошното, значи, за нивниот упис, проводноста. И мислам дека до сега, значи, и што било во текот на историјата на самата гимназија, имаме завршено, кај нас имат доста квалитетни кадри, мислам дека завршуваат. Може би некојаш сме биле по-назад, меѓу тоа сега некада сме изедначени тука, без разлика дали од околните обштини.
Да кажем дека нашите училишта значи располага со изворени услови за работа, со средства за нагледност, со значи простори и просторните услови, дури и климатизирано, да кажем, долниот, значи јужниот, јужната страна. Значи сите услови постојат за да се постигнуваат оптимални резултати. Така, колку е вие сметате дека е важна практичната настава, како се задоволни учениците од неа и колку всушност им помага да го применат теоретското знаење? Па всушност и улогата на практичната настава е токму тоа да учениците покрај она што теоретски ќе го научат, да можат прво практично да го применат на часовите по практична настава, а подоцна или преку соодветни проекти доколку ги има да можат тоа да го применат и во стварност. Таков проект имавме исто со компанијата Баджо, сега заврши токму со стручното образование, каде што исто учениците одеа само на практична настава, практична обука, во каде што стварно и таму има услови на доста модерен начин се одгледува зеленчукот и учениците имаа можност тоа да го видат, да сите тие процеси таму да ги поминат. И фактички тука е тоа поврзување со праксата. За која насока еве има најмногу интерес? За која насока проявуваат најмногу интерес и најмногу се запишуваат учениците? Па реков дека, значи во последно време општо на ниво на Македонија малку имаме усипување на ученици. Како така регионално по општини, бидејќи ние сме мала општина и нормално дека и учениците ќе биде намален број на ученици. Гимназија обично се пополнува, значи гимназија по конкурс се распишува две паралелки, значи 6 и 8 ученици кои што ги запишуваме значи секоја учебна година. Во земјоделско ветеринарната струка значи за секој профил имаме по една паралелка. Значи лозаро-винарски техничари една паралелка и техничари за фармиско производство една паралелка. И плюс имаме една паралелка за цвекарство, значи кое што е тригодишно, со тригодишно трајање. И реков дека, значи, атрактивноста на струката, не можеме да се пофалиме дека во последно време токму овие стручни школи имат проблем со уписот на учениците. И успеваме некако секоја година, не можеме да, значи, да ја пополниме она максималниот број, меѓу тоа и во двата овие профили запишуваме ученици во земјоделско-ветеринарната струка. Дали фактот што повеќе ученици одбираат да учат обшта гимназија укажува на тоа дека всушност во иднина имаат подобри можности овие ученици? Па можам да кажам, значи во гимназија што му ќе се запише ученикот, тој си има некоја друга перцепција понатаму, некој план и сигурно дека има одредена цел, нели, кој ќе заврши гимназија да се продолжи понатаму да со школувањето, да може да стекне знаења и веќе од тука може да планират, нели, идното свое образование. Меѓутоа многу зависи од условите во општеството, понатаму како се развива нивната кариера, нели, успехот што ќе го постигнат во училиштето. И тука можам да кажеме дека имаме соработка и со високошколските установи и они, значи учениците добиваат одредени знаење, информации во врска со тоа каде може да ја продолжат, да го продолжат своето школување. Меѓутоа, за жал, денеска нели малку и финансите се услов секако за приуписите на факултетите. И сметам дека, значи, голем дел од учениците, речи си 95% сигурно се запишуваат на факултет. И понатаму доста успешни студенти, значи имаме ученици кои што завршиле кај нас денеска се доста успешни граѓани, доктори, инженери, да кажеме. Значи не заостануваме во поглед на другите градови. Да спомнам нешто и околу надпреварите, значи училишни надпревари, нашите ученици учествуваат на надпревари на републичко ниво, на меѓународно. И тука постигнуваат одредени резултати, па некогаш и први места се освојуваат медали. Значи можам да кажам дека се работи, значи во училиштето со учениците. Тоа значи се и тие резултати кои што ги постигнуваме. Така во стручното образование, значи секоја година се учествува на тракторски натпревари, има еден на ниво на Македонија, значи републички, и тука стално освојуваат
во орање, во управување со машини, значи прво, второ место учениците. А исто и по другите предмети, по природни науки има надпревари, па дури на меѓународно ниво одат. Така, кога веќе испомнавте надпреварите, дали соработувате и со останатите училишта во земјава? Дали работите на заеднички проекти, размена на ученици, дали тие стекнуваат нови искуства преку ваквите проекти, доколку работите на нив? Па, во последно време, всушност сега се отворат тие можности преку овие апликации за проекти, да можат училиштата и заедно да аплицираат на одредени проекти. Така, ние сме во проектот за меѓуетничка интеграција, имаме соработка со гимназијата од Гостивар, така со меѓусебни посети остваруваме и размена на искуство како на професорите, така и на учениците. Исто соработуваме, доста добра соработка имаме со Средното земјоделско училиште, со земјоделска гимназија, се вика во Сандански, Бугарија. Исто и тука имаме, може да кажем, една соработка. Лани остварихме соработка со средни училишта од Србија, од Свилајнац и од Пожаревац. И сега очекуваме ова соработка да проложи понатаму со учениците, да можат малку да разменат искуство, на познанство. И се во со цел, нели, ученикот да дојде до одредени, да се прошират фактички знаењата што треба да ги усвои. Освен овие проекти, дали правите, односно дали работите на ваши проекти внатре во рамки на училиштето? Па, еве веќе реков, значи, за да дојдеш на одредено ниво, нели, да можеш да аплицираш на некој проект, мора и предходно, нели, да има нешто сработено. Реков дека веќе не имаме околу 4 проекти на во Еразмус програмата. И она што ни е тука дадено од Министерството како проекти, проектот за меѓуетничка интеграција, проектот за еколошкото образование во училиштата. И така има поединечни некои помали проекти во кои што учествуваат учениците. Како ви ги мотивирате и ги поттикнувате учениците да се надпреваруваат и секако да се представат во најдобро светло, не само самите, туку и вашето училиште? Па, секако дека мотивацијата е доста битна во успехот, така и ние, значи, правиме напори, меѓутоа тешко оди и мотивацијата, знаеме сега во кое време живееме. Меѓутоа се трудиме да ги мотивираме така преку одредени соодветни награди или некои признанија, така да можеме, значи, да ги насочиме ученици да постигнуваат поголеми резултати. Меѓутоа, значи, секој што не е само успех на училиштето, секој треба прво, нели, за да се труди да постигне успех лично, за свој личен успех, па потоа и да се афирмира самиот и училиштето. И ги имаме, значи, тие, имаме неколку учества. Меѓутоа, реков, ние сме сепак мало училиште, не сме, меѓутоа излегуваат ученици стварно што се квалитетни понатаму, што и продолжуваат, завршуваат и успешно, мислам, се носат со другите проблеми и во споредба со другите на ниво на Македонија, да кажеме. Така, еве, кажете ни сега и нешто повеќе за стручниот кадар. Па, стручниот кадар, да кажем, дека е релативно млад стручен кадар, веќе се подновува секоја година по еден двајца професори. Стручниот кадар, значи, ги има поминато сите обуки што ги има организирано Министерството или некои други обуки, каде што има, значи, сите оно што требаше да се помине до сега е поминато и за нивно стручно способување. Мислам дека имаме квалитетна настава, секој си го дава својот максимум колку може. Мислам дека работиме, значи, по стандарди некои што се поставени и се надевам дека ќе има понатаму, ќе имаме уште поголеми резултати. Меѓутоа, значи, мора работата со учениците е макотрпна работа, значи, се треба секогаш да видиш подготвен секој ден и бара, значи, многу подготовка на самите ученици, на наставници за час. Сметам дека, значи, имаме квалитетен кадар и секој си има добиено обука за соодветни области кои што се бара од наставникот.
Рековте дека бројот на учениците за разлика од претходните години се намалува, но еве сепак што очекувате од овогодишните уписи? Дали можеби очекувате да се јави поголем интерес за стручната насока во вашето училиште? Па ние направивме напори оваа година со представување на училиштето во нашите околни места, во местата кај што има основни училишта. Го представивме училиштето, ги представивме струките, значи конкурсот за упис на ученици и сметам дека би требало оваа година има и сигурно и повеќе број во однос на рани. На ланската година повеќе ученици имаме кои ќе завршат 9 одделение. Па мислам дека оваа година ќе биде подобро од минатите години и ќе се фати тој тренд на секоја година да се нормализира, значи бројот на учениците, за да може нели нормално да се одвива работата. Сметаме дека ќе имаме доволно ученици, значи да кои што ќе ги запишеме по конкурсот. Така. За крај ве кажете ни, односно еве да упатиме како апел до овите средношколци зошто да се запишат во средното општинско училиште Коце Делчев во Валандово. Па ние им го кажуваме тоа и на овие учениците од 9-тото одделение, пред се значи говориме за децата од нашата општина, па и пошироко од другите општини, значи тоа општинско училиште сами од збор ни кажува дека значи тоа е наменето за децата од нашата општина, меѓутоа и за другите сите што сакаат да се запишат во стручниот дел, значи во стручното образование. Бидејќи значи Гевгелија, Богданци, Дојран, Мировци, значи Негорци, од таму немаме ученици, значи апел посебно за тој крај таму дека тоа училиште е токму наменето и за нив. Реков дека ние имаме многу ученици од тој крај. Значи, земјоделски крај, а да нема значи, ниту еден ученик да не се запише од тој дел на Македонија. Значи, да дојдат да се запишат кај нас, условите сите ги имаме, значи, им гарантираме дека ќе добијат квалитетни знаења, кои што потоа ќе ги применат во практиката. Господине Митев, јас ви благодарам за вашето денешно гостување и за одвоеното време. Ви благодарам на вас. Почитувани гледачи, и вам ви благодариме за вниманието со кое секогаш не следите. Останете со програмата на телеканал А1 и имајте пријатен ден.